Ако сака Господ, ќе ја осветиме. И така и тука, и секаде. По две работи не треба да се плаше никоја држава. Тоа е едно вечно право, тоа е дадено од Господ. Оти Христос рече: „Научете правда, оти правдата ослободува.“ Рече Христос уште повеќе: „Јас сам правдата.“ И како православен народ, и бугарскиот, грчкиот, ако се вистински православни, две заповеди на Христос треба да и прават дело. Не само на збор. Јас сакам да кажам, ние у Грција правиме друштво, невладина организација, регистрирана од судот, призната со името на нашиот веѓечко дел Крсте Мисирков. И денес работиме слободно, немаме никаков против. И кога отидоме у судот, не рекоа шо име е во Крсте Мисирков. Не го регистрираме, го регистрираме, стоиме две, три, у трите години работиме. Истите работи. Затоа и Бугарија не треба да се плаши од овој клуб, денес што се наѓаме, што се отвара. Тој ќе покаже оти она вистина е една вистинска европејска и демократска земја. Јас сакам да речам, Може ли да излеземе с мене по-широко? Нашите Македонци тука да одат за напред, да не се плашат, ќе успеат, ама со мир и начин секогаш, и Господ ќе благослови и ќе размислят и ќе го дадат правото и вистината. Благодарам.